Добре дојдовте во Актуелна тера. Еве ги вестите на денот. И денеска високо загадување на Битола. Странците ќе се заминат, македонците ќе бидат експертите. Крушевчани пустошеле шуми. Што прават оджачарите во Битола? Каков е воздухот во Битола? Повторно загаден, а измерен од станицата 1 која мери во индустријскиот дел на градот. И не е само Битола, туку и други градови. Опасноста ќе биде поголема со стартот на грејната сезона. Оливера Михајловска. Присуството на PM10 во Битола е 106 микрограми на метар кубен наспроти дозволените 35 измерени предвадено од Министерството, а се објавени денеска на полноќ. И денеска PM10 во Битола во 7 часот утринава се на високо ниво на загадување. Јаглерот моноксидот и сулфур диоксидот се на многу ниско ниво. Кога станува збор за овие честички кои самата Светска здравствена организација ги карактеризира како канцерогени, можат да се вгнездат длабоко во белите дробови и да се предизвикувачи на рак на белите дробови, па според ова не е едноставно да се видат вакви резултати. Воздухот кој сите го дишеме треба да се чува и за да се успее во одржувањето на неговата чистота, голем број фактори влијаат. Почна грејната сезона, никој не се откажува од автомобилот и секако индустријските капацитети не обкружуваат, па според ова виновник за алармантната состојба на воздухот се граѓаните и нивната слаба свест. Остануваме кај темата воздух, но од друг агол. Од кога паметиме за нив биле оджачари. Нема оджак што не го исчистиле, но не е така и сега. И години наназад. Некој им ја зел работата. Весна Шеровска. 73 годишниот Дауд Даутовски од Битола е еден од 6 оджачари во нашиот град кој чисти оджаци веќе 45 години. Иако вчера започна грејната сезона за чистење на оджак, до денес имал само еден муштерија. Вели дека кога ќе се направи споредба со минатите години, работата им е многу падната. Ние како 6 души, јас како 45 години поработам, 7 кај ЗИЗО, кај сервизо, немам толку работа како што имав понапред работа. И каорите си прана сметки сите државните, немаме како понапред што беше работата. И е се отворено, отворени се приватни се овие што работат. Денот на Даутовски му започнува наутро во 7 часот до 16 часот попладне. Наместо вели да чисти оджаци и да зема некој денар, тој повеќето од своето време го поминува седејќи на мостот кај сад кулата во Битола. Одам јас, ама многу послабо, на недела, на 2 недели, идат некои пријатели што ме бара, ајде прече оджако. И вчера бев, мој чистев музеј 400, тоа е. Кај другаро бев, нема и тие пари, слабо. 2-3 нови оджачари се запалеа, ојдев јас гугаснав, па и гуга и го направив оджако. Еден оджак ако заглави чукан, ако е чукан, тера сат и пол. Сат, према мајсторијата како тело ќе одговара да го рониме. Релативното топло време ја одложи грејната сезона, но во текот на зимата повеќето од домаќинствата се одлучуваат дека најдобра и наевтина варијанта за да го затоплат својот дом им се дрвата. Даутовски вели дека нивната работа е тешка и дека не знае секој да чисти оджаци. Се жали дека работата им ја земаат пожарникарите. Пожарната работи, сите работат. И од тоа многу слабо имам и јас работа како човек со деца, фамилиарен. Од државните немаме дерман. Во школите, интернатов одев, по школите, сегде одев, јас немаше човек да не идеа. Дури Струга одев на граница за чистење. Според правилникот за заштита од пожари, граѓаните имаат обврска еднаш годишно да го исчистат каналот за одвод на чад, и тоа пред грејната сезона, како и да ги проверат хидрантите и инсталациите за грејење. Но според командирот на пожарната во Битола, Костадин Поповски, некои граѓани оваа одлука не ја почитуваат, како што вели поради немарност или несовесност. Затоа Поповски апелира до граѓаните, посебно до оние кои што имаат застарена инсталација и постари градежни објекти, да се подготват и да ги исчистат своите оджаци, за да не дојде до несакани последици. Од ноември до март, пожарникарите во Битола имале околу 15 интервенции, кои настанале како последица од неисчистени оджаци.
Толку за воздухот, загадувањето, за чистењето на оџаците. Здравата храна е топ тема во денешно време. Пчеларите се борат против својата нелојална конкуренција, фалсификуваниот мед. Тој е расширен на пазарот и толку добро го правиле што тешко некој може да го препознае дека не е природен. Сепак најчесто бистрината го издава. Маја Богоевска. Оваа година неповолните временски прилики ја направија најнеповолна за пчеларите. Како резултат на влажното време, приносите на мед оваа година се намалени за 80% во однос на претходните години. Затоа и цената на медот била покачена на 300 денари, велат производителите на мед, а како резултат на тоа на пазарот во големи количества го имало и фалсификуваниот мед. Пчеларите велат, во денешно време тешко е да се препознае кој е природниот мед. Обично ние пчеларите викаме дека медот треба да кристализира, секој правилен мед треба да кристализира. Така да фалсификато многу тешко се препознава, пак ќе кажам бидејќи се многу вешти луѓето што го прават сето тоа и не би можеле да го препознат органолептички самите купувачки. Значи секој мед има различна кристализација. Па неколку месеци, 4 до 5 месеци би требало да кристализира светлиот мед или онај ливадски мед што е познат на пазарот. А додека шумскиот мед или медликовец се уште познат во народот, тој многу подоцна кристализира, му треба и 1 година. Тој е црниот мед. Велат пчеларите се наоѓа на секаде, но е означен со ситни букви во составот дека содржи гликозен сируп. Па најчесто додаваат гликозен сируп, кој што во теглата кога ќе го видат органолептички, потрошувачите може да го препознаат по чистата бистрина на самиот мед. Значи не стои заматен како мед, бидејќи правилниот мед заматува. Тоа треба да се знае и потрошувачите да го знаат. Не може да биде кристален бел, кристален медот чист. Значи без никаква раска во него. Овој фалсификат, кој пчеларите го сметаат како еден од најголемите проблеми, се надеваат дека ќе го решат заедно со надлежните органи. Меѓутоа ние сме во, да речам, некаков постојан контакт со инспекцијските служби и органи, испраќаме редовно наши барања, писма, да тие почесто интервенираат на разни начини, по пазарите и така натаму, се со цел да се откријат тие луѓе. Мислам дека веќе има некаков успех, имаме сознание дека веќе имат некои такви откриено такви случаеви. Токму заради тоа упорни се и велат дека ќе истраат во борбата против оваа нелојална конкуренција. На некој начин да му се внесе страф на тие луѓе што се занимаваат со таква работа, бидејќи тие нас ни представуваат нелојална конкуренција, а и граѓаните едноставно ги лажат на некој начин. Наместо да купат вистински мед, ќе купат шеќер, а цената е многу различна. Така да во секој случај само инспекцијските органи се тие што можат да ја стопираат таа работа. Минатата недела во Битола се одржаа традиционалните денови на македонскиот мед, а организаторите се категорични дека на оваа манифестација никогаш на штендовите нема да се појави овој лажен мед. Остануваме кај шумите и убавите предели, но не сите се однесуваме одговорно кон природата. Полицијата од Крушево поднесе кривична пријава против 3 лица, сите одбори на општина Крушево, поради постоење сомнение дека се сторители на кривично дело пустошење на шуми, а прво пријавениот и второ пријавениот и за кривично дело кражба. Стево Башуровски. Минатиот месец на местото викано Житошанец во близина на село Борино во шума со која стопанисува јавното предпријатие Македонски шуми, во организирана акција на полициската страница од Крушево беа затекнати двајцата од пријавените како пустошат шума на начин што со употреба на моторна пила сечеле зелени букови дрва од корен, кои веднаш потоа ги сечеле на трупци во должина од околу 1 метар и така сечените дрва ги товареле на самоделска приколка од трактор, сопственост на прво пријавениот, во која веќе имало товарено 2,10 метри кубни зелени букови дрва. На местото на настанот се пронајдени забележани поголем број на свежо посечени букови дрва со различна дебелина. Истиот ден на друга локација на место викано Житошанец од страна на полициските службеници од полициската станица во Прилеп е затекнат трето пријавениот како со моторна пила врши бесправна сеча на зелени букови дрва. На местото на настанот се пронајдени поголем број сечени букови стебла со различна дебелина и трактор. Од пријавените со потврда се одземени 2 моторни пили, трактор марка Фиат, самоделска приколка за трактор и 2,10 метри кубни буково зелено огревно дрво. Според надзорот на лице место имало сечени букови стебла од најмалку 300 метри кубни дрва.
Сега и за политиката и за она што од воздух слезе на земја и го запали регионот. 6 мина се одговорили за нарушување на јавниот трети мир во Тетово, откако стотина млади излегоа во центарот на градот да го прослават прекинот на фудбалскиот надпревар меѓу репрезентациите на Албанија и Србија во Белград. МВР потврди дека се прегледани снимките од телевизиските камери, како и од безбедносни камери поставени низ градот. За разлика од Тетово, снимките во Куманово и Струго, иако на моменти доловувале тензии, сепак во ниту еден момент не снимиле нарушување на јавниот ред и мир. Скандирањето националистички пораки со возвишување на идејата Голема Албанија, веењето албански знамиња и блокирањето сообраќајници не се регистрирани како обид за нарушување на јавниот ред и мир. Казната за одговорните изнесува од 200 до 500 евра. Само за еден е предвидена казна од 100 до 400 евра, затоа што предизвикал карање, викање и дрско однесување. За среќа скандирањата во неколку македонски градови завршија без сериозни инциденти. Немаме море, ама имаме предели за туризам. Новаци ќе развива меморијален туризам. И за други теми покусата пауза, останете со нас. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Прашањето за ова недела гласи: како го оценувате предлог законот за безбедност на сообраќајот на патиштата? Многу добар, ригорозен, непотребен. За резултатите од анкетата читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Дрексел Мајер компанијата има потреба од високо квалификуван кадар кој што треба да ги познава работите по нивни терк. Идејата за едината и потребата на светот ја презентираа на технички пред студентите и професорите. Оливера Михајловска. Странските инвестиции во земјава се реалност, но реалност е и носењето на странски кадри во земјава за компаниите непречено да работат. Значи ли ова дека Македонија нема соодветен кадар? Ова е едно од многуте прашања кои се поставуваат кога станува збор за македонските умни глави. Компанијата Дрексел Мајер има една обратна филозофија – да го намалиме бројот на странци во Македонија и македонците да ги направиме експерти. Да бројот на странци само ќе се намалува и очекуваме за неколку години да немаме воопшто странци во Дрексел Мајер Македонија. Туку напротив, очекуваме да дел од нашите македонци работат во странство. Веќе имаме неколку луѓе кои што се пратени во Германија и работат таму како експерти за определени области. Пред студентите, но и професорите на Техничкиот факултет денеска им ја презентираа иднината на индустријата, односно што му треба на светот, а воедно и на нивната компанија, како да се биде квалитетен, а со тоа компетентен на пазарот на труд. Yes, because you should know that in Macedonia is not a huge... Како што знаете, Македонија не е голема земја и ние затоа бараме луѓе од секаде. И затоа ни е важно да ги искористиме луѓето од тука, од Битола. Имаме луѓе на различни позиции кои ги положија испитите пред неколку години на овој универзитет. Мали сме како земја, ама имаме многу паметни луѓе кои работат на специфични позиции. Пред се во интерес на Техничкиот факултет Битола, бидејќи наша цел е да продуцираме кадри кои понатаму своето вработување би го нашле во компании, пред се од странски инвестиции. И денешното присуство на Дрексел Мајер представува голем ден. Договорена е понатамошна соработка, стипендии за студентите кои што студираат на Техничкиот факултет Битола, но исто така потврда дека Техничкиот факултет продуцира кадри кои што можат да се снајдат во оваа област. Се и големиот дел на лица кои што веќе работат во Дрексел Мајер, дел од нив и на високи работни позиции во самата компанија. Компанијата, покрај предавањето, доделува и стипендии како би го помогнал факултетот во насоката производство на соодветен кадар, што значи и за гарантирано вработување. Па да, сметам дека можам да стегнем тука доволно знаење, добри квалитети, приберајќи професорите спремени да се несуваат како другари, фактички има некои помлади професори што сваѓаат ние што сакаме и се трудат и не форсираат напред, и како што е денешното предавање, на секое предавање ние сме присутни, овозможно ние да бидеме присутни и ако сакаме присуствуваме, што стекнуваме нови искуства. Германците ни ја презентираа потребата, не насочија на патот што бара светот. Ние ќе се прилагодиме, велат од технички, и младите нема да запишуваат факултет за полесно да заминат во странство, туку за да обезбедат полесен живот и добри примања дома.
Општина Новаци ќе го развива меморијалниот туризам. Заедно со општина Алмопија од Грција ќе аплицираат со проект да добијат европски пари, со цел да го промовираат богатството кое го крие овој регион. Маја Богоевска. Битолско Мариово во себе крие многобројни приказни, легенди и човечки судбини од времето на Првата светска војна. Дел од линијата на Солунскиот фронт поминувала покрај Макчалан, а околината изобилува со разни споменици и историски сведоци на она што се случувало некогаш. Токму оваа и наредните 3 години се одбележува големиот јубилеј, 100 години од Првата светска војна. Неодамна француската амбасадорка во Македонија беше во посета на општина Новаци, каде заедно со градоначалникот направија стратегија како може да ги обноват сите тие културни знаменитости и остатоци од Првата светска војна. Ова година и наредните 3 години прославуваме еден голем јубилеј, тоа е 100 години од Првата светска војна. Имавме посета од француската амбасадорка која беше во посета на општина Новаци, направивме една стратегија како можеме да ги обновиме сите тие културни знаменитости и остатоци од Првата светска војна, бидејќи новој дел скоро се одживаше таа војна. Затоа што имаме доста закопани ровови, магазини, патишта кои биле градени на тој дел. Во делот кај Макчалан имаме и спомен кустурница, доктор Рајс, болница во другиот дел, во грчкиот дел, и со таа цел аплицираме заедно со општина Алмопија од грчката страна. Оваа година го чекаме повикот да испадне од ИПА програмите. Ќе пласираме еден проект меморијален туризам. Освен овој меморијален туризам, 2015 година главен приоритет ќе им биде и развивањето на алтернативниот туризам. Со делбениот биланс општина Новаци има добиено доста објекти, каде што имаме донесено и одлука на Совет. Тие објекти ги издаваме на подолгорочна концесија бесплатно, ама со економска програма. Све со цел економски малце тој дел да го поттикнеме, бидејќи сакаме да отвараме и мали мини лекари, да створиме еден мариовски бренд, мариовско сирење, мариовски кашкавал, мариовска храна, каде што е чиста, без никакви пестициди, без запрашување, без ништо. Инаку општина Новаци веќе неколку години соработува со регионот од Долна Нормандија во Франција, откаде црпеа искуства токму за развивање на селскиот туризам. Се работи на подготвување на теренот за асфалтирање на локалниот патен правец Брод Гнеотино во должина од 3 километри. Градежната механизација го рамни, тампонира и поставува пропусти. Се очекува градежните зафати да завршат до 15 ноември, кога патниот правец и свечено ќе биде пуштен во потреба, вели градоначалникот на Новаци. За асфалтирање нови патен правец од владата на Македонија се доделени 20 милиони 200 илјади денари, средства преку Агенцијата за поддршка на земјоделството и руралниот развој. Светот минус тебе во него, она што останува малку е. Вака пееше тој во годините кога ги создаваше најголемите хитови, а како пееше кога учеше во музичкото училиште на денешен ден, тоше загина. Повеќе за ова во денешниот ритм по завршувањето на актуелот. Светот фокусиран во Белград не за беспилотното летало со знамето на голема Албанија, туку заради Путин. Русија не тргува со своето пријателство. Путин во Белград. И за други вести по кусата пауза. Останете со нас. Поминаа 7 години од смртта на Тоше Проески. Изложба на младиот Мартин во Центарот за култура. Се одржа традиционалната конференција на АВОН во Битола.
Француска забава во Мезе бар 102. Рускиот председател Владимир Путин за време на посетата на Србија вети руска поддршка за земјата и порача дека Русија не тргува со своето пријателство. Што се однесува на економските врски, тој вели дека има тенденција да растат, а условите се такви што овозможуваат уште поголема соработка. Рускиот председател Владимир Путин на Белградскиот аеродром беше пречекан од неговиот српски колега Томислав Николиќ. Николиќ рече дека Србија денеска нема непријатели, туку има мали и големи пријатели, а Русија ја бројуваат во голем пријател. Путин и Николиќ потоа положија венци на споменикот на ослободителите на Белград и споменикот на Црвеноармиецот, каде што одадоа почит на српските и руските борци кои загинале при ослободувањето на Белград во Втората светска војна. Путин попладнево ќе присуствува на воената парада на Ушќе. Предвидено е и Николиќ да му врачи на Путин орден на Република Србија. Пред да пристигне во Србија се зборуваше за неговиот златен авион, за приборот за садовите во кои ќе руча и за ред други работи, а како ќе биде пречекан во Италија. Италијанскиот премиер Матео Рензи потврди дека утре во Милано ќе се сретне со рускиот и украинскиот председател Владимир Путин и Петро Порошенко, германската канцеларка Меркел, францускиот председател Оланд, британскиот премиер Камерон и представниците на Европската унија Жозе Мануел Баросо и Херман Ван Ромпуј. Киев и Западот ја обвинуваат Русија дека доставува тешко оружје на проруските сепаратисти и дека ги распоредила редовните единици на истокот на Украина, обвинение кое Москва го демантира. Милитантите на Исламската држава се повлекуваат од Кобани. Курдските борци во Кобани соопштија дека милитантите на Исламската држава се повлекуваат од некои делови од градот. Според курдските представници, милитантите сега контролираат помалку од 20% од градот, благодарение на курдските напори и воздушните напади предводени од Соединетите Американски држави. Претходните извештаи велеат дека милитантите на Исламската држава контролираат околу 40% од градот. Коалицијата предводена од САД неодамна ги засрли воздушните напади околу Кобани. Најмалку 24 планинари и водачи загинаа во снежно невреме на непалската страна на Хималаите, соопштија денеска локалните власти, стравувајќи дека бројот на жртвите може да биде поголем. Телата на настраданите странски планинари и непалски водачи пронајдени се на патот Анапурна, кој планинарите често го користат. На популарната патека Анапурна пронајдени се 24 тела, додека за 5 планинари кои останале во кампот кога дошло до лавина, се предпоставува дека загинале, а нивните тела се уште не се пронајдени. Тројцата непалски водачи загинаа во снежно невреме предизвикан од циклонот Худху, кој го погоди Хималајскиот регион. Светот ја губи битката против вирусот Ебола и не се успева да се сопре ширењето на оваа епидемија, предупреди синоќа висок представник на Обединетите нации на специјалната седница на Советот за безбедност за епидемијата. Еболата има голема предност во однос на нас, изјави Ентон Банбери, шефот на мисијата на Обединетите нации задолжен за координирање на итниот одговор на епидемијата Ебола. Според последната проценка на Светската здравствена организација, се очекува од декември во Западна Африка неделно да се регистрираат помеѓу 5.000 и 10.000 нови случаи заразени од Ебола. Новиот биланс на светско ниво е 4.447 починати, а има 8.914 заболени, најповеќе во Западна Африка. Жителите на двата најпогодени департмани Гарт и Херос се предупредени да останат во своите домови. Сите спортски и културни манифестации во регион на Франција бе откажани, пазарите затворени во очекување на новите поронни дождови кои во текот на денот ќе го погодат јужниот дел на Франција. Станува збор за истите департмани и региони кои веќе беа погодени пред 10 дена. 3 жени загинаа во Италија во поплавите и свлечиштата предизвикани од поројните дождови што синоќа го зафатија северниот дел на земјата. Телото на 73 годишна вдовица било пронајдено од пожарникарите во Муџа, во близина на Трст. Нејзината куќа била однесена од свлечиште со земја. Во централната италијанска провинција Гросето, зафатена од поројните дождови, две сестри на возраст од 69 и 65 години синоќа беа однесени од надојдената река, додека патувале со автомобил, соопштија денеска италијанските медиуми. Сончево со умерена облачност и малку пониски температури. Вакво е метеото за наредните 5 дена. Какво ќе биде времето утре во Европа?
за времето утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Овде, почитувани гледачи, е крајот на денешниот актуел. Ви благодариме за вниманието. Останете понатаму со Тера телевизија.